Пред празник кај нас традиционално сѐ поскапува. Велигденската трпеза годинава изгледа ќе биде вистински луксуз. Цените кои се забележуваат на зелените пазари на производите кои најмногу се купуваат во пресрет на празникот Велигден бележат значително зголемување. Годинава, табла јајца се движи од 220 до 270 денари, а значително поскап е зеленчукот, особено доматот, кој достигна цена од 200 денари за килограм и краставицата од 100 денари. Како што велат пазарџиите, поскапувањето се должи на тоа што нема пласман, а цените се очекува да паднат по празниците. Моментално, ако земеме предвид зеленчук и овошје, значи, многу години наназад, таа цена се движи. До 1 мај, пример, патлиџан, краставица, пипирка, држат цена. Од кога ќе помине 1 мај, тогаш полека, полека стичуваат цените надоле, паѓаат, а јајцава се оваа година поскапи, кромитче, лукче, рачунај од 15 до 20 денари. Абе, има сеа, ама не е тоа што беше порано. Се е поскапено и храната се поскапе за јајцата и јајцата се поскапеа. 240, 250, 260. Значи, ова е поскапување веќе три месеци. Сега патлиџанот и краставицата сега се покачи, нарочито денеска. Што значи 200 денари е на кванташки патлиџанот, 100 денари е краставицата на кванташки. Ама тоа е пред празникот сега. Секоја година истото се работи. После празникот, значи, тогаш цените паѓаат. Зависи, сега патлиџанот се извезува за Србија, као наводно дека се збори дека патлиџан доволно нема. Колкава е цената на јагнешкото? Не, не пишуваат овде, 439. Тоа е поскапено за разлика од лани? Многу. Поскапи јагнешкото и тоа за 100 денари повеќе од минатата година. Во моментов јагнешко во месара чини околу 450 денари за килограм. Цената на јагнето жива мера е околу 160 до 200 денари. Сточарите не се задоволни од оваа цена затоа што, како што велат, годинава сите репроматеријали и храна двојно поскапеле. Очекувањата се дека во пресрет на празниците откупната цена ќе намине 200 денари, а во месарниците дека ќе достигне цена и до 500 денари. Празничното поскапување е само дополнителен удар по џебот на граѓаните кои секојдневно се соочуваат со различни цени во маркетите и не знаат како да излезат на крај на месецот. Дека храната е луксуз, покажа и статистика. За една година поскапе за драстични 11%.